Počitovani prijatelji, pozdrav. Evo je povtorno zajedno. Drugarujeme so proučuvanje na Biblijata, znači drugarujeme so sveto pismo. Pa je i ova prilika bi sakal da spodelam jedno moje razmisluvanje, koje nosi naslov Što veli Bog za praznovanje to na Nova godina. Evo, učite nekoliko času i nedela to od početok od na novata godina. Луѓето се во некоја брзина, патуваат, купуваат, пазаруваат, се приготвуваат за дочек на новата година. Може да кажеме дека прославата на новата година е еден од најстарите и најуниверзални пагански традиции. Станува збор за еден празник, за еден обичај, кој не се менува еве скоро 4000 години. При тоа може да кажеме дека нема празник во светот со толку различни датуми, ниту со толку многу различни обичаи. Каде да заминете во светот, ќе наидете на разни обичаи, дали на исток, дали на запад, север или на југ, кога е во прашање прославата на новата година. Како настанала таа прослава на новата година? Кој го започнал тој обичај? И сакал да се послужам со некои историски факти за да ја приближам, односно да го приближам одговорот на овие прашања кои предмалку ги поставивме. Според историските извори, прославата на новата година започнала во стариот Вавилон, односно таквиот пагански обичај посветен на древниот култ на сонцето датира некаде околу пред 2000 години пред самото раѓање на Исуса Христа. Светото писмо или Библијата никаде не наредува или никаде нема запишано дека во тоа време се прославувала новогодишна ноќ. Значи, 2000 години пред Христа, еве сега од Христовото раѓање поминато скоро повеќе од 2000 години, значи 4000 години како се прославува тој празник дочек на или пречек на новата година. Како што спомнав, Библијата никаде нема забележено дека ниту Исус, ниту апостолите прославувале некогаш нова година. Може да кажеме слободно од историските податоци дека прославата на новогодишната ноќ потекнува од Вавилон. Потоа се пренела како традиција кај старите грци, а потоа и до Рим. Старите римјани, на пример, тој празник го нарекувале Сатурнали, Сатурнали по богот Сатурн. Таа ноќ, бележат историските податоци, луѓето лумпувале, се опивале, оргијале во пиена состојба, а прославата достигнувала кулминација со пренесување жртва, пошто тоа така наречено лудило, конечно и завршувало. Календарскиот ден во кој паѓа првиот ден од Сатурналиите се поместувал во текот на римската историја. Например, почнувал некаде во средината на декември и трајал до 1. јануари. Битно е што во рамките на празникот влегувал и 25. декември според римскиот календар, кога сонцето ја достигнува својата најниска точка. Знаеме дека после 25. 26. 27. денот почнува да се зголемува. Значи, до тогаш опаѓа, но тоа е една пресвртница, би рекле. Во тој контекст, Јулије Цезар, еден од најпознатите цареви на паганското Римско царство, конечно го воспоставил 1. јануари како ден за новогодишно славје, пренесувајќи ги сите развратни обичаи од римските сатурнали на првиот ден од јануари. И сега се поставува прашањето како овој пагански ден успеал да се вовлече во современиот христијански календар. Според историските записи, овој ден влегол во христијанството околу 357 година преко паганските обичаи што ги практикувале одредени христијански заедници во Римската империја. Во почетокот црквата се спротивставувала. Црквата го забранувала како празник, но тоа било залудно. Секако морале да прифатат некаков компромис. Имено црквата успела да му го одземе, например, славењето на Сатурн,
и да го префарли сето тоа богатство, односно сето тоа да го префарли таа прослава на бебето од Витлеем на Исус Христос. И затоа 25 декември е посветен на раѓањето на Исуса Христа. Тоа бил некако компромис. Значи, до тогаш го прославувале Богот Сатурн, но 25 декември па наваму го прославуваат раѓањето на Исуса Христа. Со тоа паганските римјани формално станале христијани, иако во суштина, во длабоко во својата душа, те и понатаму биле паганци, и понатаму славата му припагала на тие Сатурналии, но под друга, би рекле, под друга форма. Следејќи ги токму тие скрени пагански Сатурнали, како суштина на славењето и денес луѓето на новогодишните прослави буквално даваат се. Се опиваат, купуваат, си подаруваат, меѓутоа понекогаш и не знаат зошто тоа го прават. Не е само да се човекот најаде, не е проблем. Не јадем и секој ден и пиеме, така? Не мислам на алкохол. Значи, ни мора секој ден да внесуваме храна во телото и да пием и така натаму, за да го одржуваме телото во живот. Меѓутоа, за време на овие празници, луѓето прекомерно пијат, прекомерно купуваат, прекомерно лумпуваат и знаеме се што се случува, како да пливаат во морињата на алкохолот. Мнозинството од нив изгледа се уверен дека Бог се повлекол од новогодишните прослави. Па веќе воопшто не му е грижа за модерните развратни прослави во негово име. Разни пијани журки и бесрами скокања по маси и столови, тоа може да го видиме толку за време на овие новогодишни прослави. Например, денешните славеници за време на празничните денови испиваат повеќе алкохол отколку во некој друго време во годината. Дивите духови на паганските прослави, почитувани пријатели, кои главно излегуваат тогаш таа ноќ, би рекле од винските шишиња и од другиот алкохол, всушност ги мамат луѓето да се однесуваат против својата вера, иако народот тие празници уште ги нарекува христијански. Ако Бог со други зборови на современите христијани веќе им кажено много одамна дека таквите прослави Бог не ги почитува. Знаете, Божик и Нова година, тоа се блиски празници за 5-6 дена. Тоа е така стокмено, така направено, да луѓето во име на Исуса Христа прават секакви злодела, се упиваат, мислам, на 25 декември, како ден на Божик, што еден добар дел од западното христијанство го прославува, и веднаш тука е Нова година. Исус сушно сака да ни каже, бидете погани понатаму, но престанете паганството да го нарекувате христијанство, зашто нема никаква врска. Значи, драги мои пријатели, новогодишната прослава почнала да се практикува 4000 години од денеска, значи наназад, кога би се враќале. А денес скоро секој народ во светот го следи овој обичај. Сатоната или ѓаволот на вистина го прелажал светот, велат христијанските авторитети. Сепак, има надеж за сите од нас. И покрај се, се уште сами бираме во кое царство ние ќе се придружиме. Кон царството небесно, кон создателот и спасителот, или кон царството на лажните богови, кои ќе завршат еден ден, како што вели апостол Јован во Откровението, во огненото језеро. Се разбира, таа дилема останува и за мене и за тебе. Не е грев да се најадиме, да пиеме, да се освежиме, меѓутоа, за време на овие празници, луѓето се претваруваат само, се претварат во стомаци, јадат, пијат, мислат дека утре ќе заврши светот. Повторувам, драги мои пријатели, се тоа вистинските христијани го препознаваат и избегнуваат новогодишни прослави во таков аспект. Не е грев ние да се посетиме, да се здружиме таа вечер, да пееме, да го прославуваме Господа. Меѓутоа, знаеме се и се што се случува токму за време нови новогодишни празници, кога луѓето потребуваат алкохол. Библијата вели во Матеј 4:4, тие треба да живеат според секој збор што излегува од устата на Бога. Дека човекот не може да се потпре на себе и да го разликува доброто и злото, бидејќи срцето, а ќе каже пророк Еремија во 17:9, срцето измамливо, над се и гнасно.
и дека патот на човекот не е кон Бога, не е до човекот кој оди да, да ги види своите чекори, вели пророк Еремија. Затоа, моите мисли не се ваши, Бог ќе каже понатаму, и вашите патишта не се мои патишта. Зашто, како што небесата се повисоки од земјата, така и моите патишта се повисоки од вашите патишта. И затоа, драги мои пријатели, Господ кој знае се, не познава и нас, дизајнирал живот на луѓето и им го подарил преко Адам и Ева. Тој знае како луѓето треба да живеат. Бог им дал на луѓето своји упатства, им дал прирачник за да им помогне како да живеат на оваа планета. Тој прирачник, може да кажеме, Библијата или Светото Писмо. Тај Божја реч и негова вистина. Пишува тамо во Евангелието според Јован 17:17, вистината вели ќе ве избави. Таа вистина е самиот Исус Христос. Библијата е полна со правила, полна со закони, со знаење, совети, мудрост и разбирање. Апостол Павле во 2 Тимотеева 3:16 и 17 ќе каже дека секое писмо е вдахновено од Бога и корисно за учење, за поправување, за укор и за подигање на во праведност, за Божи човек да биде целосен, опремен за секое добро дело. Значи, само Божето Слово, драги пријатели, може точно да го разликува доброто од погрешното, праведноста од неправедноста или од гревот. И затоа Божиот народ треба да разбере дека писмото како единствен правилник или вистински стандард според кој човекот може и треба да живее на оваа земја. Но, на жалост, повеќето луѓе се сметат себе си за христијани само на име, но ги следат човечките принципи и би рекол стандарди. Следењето на масите не може да ја препознае Божета волја. Луѓето велат, па сите тоа го прават, па ете, сите се приготвуваат, сите купуваат, сите пијат, не пијат сите. Сите не користат тоа што е забрането. Некои луѓе живеат според стандардите на Библијата. И за време на тие новогодишни празници, земјаме тоа обичен ден, обична ног. Да, завршува 31. декември и почнува од нула, би рекле, од еден, 1. јануари, 2. така натаму, 2024. Например, нова бројка ќе се промени. Меѓутоа, животот си продолжува. Според Библијата, денот започнува не од 12 нокеска, туку со заоѓањето на сонцето. Значи, еве, во овие денови, период на заоѓи на сонцето, некаде 4.11 до 4.15 минути, и отпочнува нов ден. Иако луѓето ја чекат нова година во 00.24 часу на вечер, но како е да е? Значи, ќе кажам повторно, не е греф ние да јадем и да пиеме. Не мислам на алкохол. Има многу други течности, сокови или вода да се човек напие. Меѓутоа, не треба да го бележуваме на еден таков начин како што мноштото, на жалост, луѓе го прават. Зошто рековме, тоа го правеле паганците. И тој празник не потекнува од Библијата, не потекнува од апостолите и ниту од Исуса Христа, туку од паганството кој, на жалост, се вовлекол, како што многу други обичаи се вовлекле од паганството во христијанскиот свет. Еве што кажува Исус во Марко 7 глава 6 и 9 стих. Овој народ ме почитува со своите усни, но нивните срца се далеко од мене. Дали за време на новогодишните празници, драги мои пријатели, кога човекот гледа пред себе полна трпеза, полна маса со храна, со сокови, со пијачки, со алкохол, има време да каже фала ти Боже. Каде неговите очи се насочени? Каде неговиот ум насочен? Кон јадење, кон пиење, што би рекол некој, кон ждерење. Нема контрола во тие моменти. И затоа овде Исус вели, овој народ взалот ме почитува со усните, а срцета нивни се далеко од мене, но залудно ме обожаваат, учејќи ги како науки човечки прописи. Зашто како ја напуштивте Божите заповед, го чувате човечкото предание, го држите човечкото предание, Исус вели, и правите многу други слични работи, вешто ја прекршувате Божјата заповед за да ја зачувате својата традиција. Гледате, ѓаволот успел да ја вметне таа традиција длабоко да пушти корење, дури и во христијанството. И многу луѓе го обожават Божих само да се најаде, да се напијат. А нема врска 25. декември или 7. јануари со Христовото раѓање. Исус се родил некаде на есен,
кога се уште било топло на падините на Вителем, кога овчарите ги чувале своите стада, и таму преноќувале, спиеле со своите стада. Така да, нити 7 јануари, нито 25 декември не одговарат на суштината на Христовото реагење. Камо ли сега е нова година која е вешто поврзана со самиот Божик. Значи, Бог му заповедил на својот народ да не следи пагански обичаи. Дали има библиски примери на Божи слуги која славеле новата година? Еве, јас ви давам право. Најдете ми библиски текст и ќе добиете соодветна награда од мене. Ако најдете од првата книга Мојсеева до последната книга на Откровение, дали некаде пишува, дали Бог наредил, дали Исус или апостолите ја прословувале новата година. Може би Давид, царот Давид, кој бил е наречен човек по Божје срце? Не. Или Аврам, татко на верата, или Мојсеј, или Исус Христос? Одговорот е не, драги мои. Нито ја чекале новата година, нито има библиско упатство за славење на тој ден. Меѓутоа, на жалост, тоа не ги спречува христијаните, кои се нарекуваат христијани, да го прават тоа денеска. Обштеството, како и милионите луѓе кои тврдат дека следат Христа, го игнорираат, на жалост, Бога. И всушност му велат, ние ќе одлучиме што треба да правиме. Кој си ти да те прашуваме тебе? Индиректно, така тие луѓе се однесуваат кон Бога. Божиот народ, денеска христијаните вистински активно ја истражуваат Библијата за да научат како да ја творат волјата Господова. Не нашата волја, туку да ја твориме волјата Господова. Нивната мисија, значи мисијата на таквите христијани во животот е да живеат исклучиво според Словото Божие, не според традицијата на луѓето, вклучувајќи ги и сите тие пагански прослави. Луѓето може би и несвесно слават нешто што е различито од оно што искрено го веруваат. Меѓутоа, кога одржуваат пракса подолго време, всушност тие се и поистоветуваат со неа. Значи, секоја традиција која ние повторуваме, ние всушност ја всадуваме длабоко во нас и таа традиција подоцна тешко може да излезе од нас, односно да се ослободиме. Тоа е како оние кои пушат. Една, ништо, две, три, пет, десет, ќе помине повеќе години и потоа то пушење станува дел од нивниот живот и е тешко може да се одвикнат. Да, има луѓе кои се одвикнуваат, но многу мина покушаваат, пробаат и брзо се после три дена разочаруваат. И затоа да внимаваме на празниците, драги мои пријатели. Да провериме дали тие празници водат потекло од Библијата, ако сакаме да бидеме вистински христијани. Ако сакаме да бидеме само на хартија христијани, тогаш тоа не ни представа проблем да ги прифатиме тие пагански обичаи кои навлегле во христијанскиот свет. Има премногу докази дека популярните празници се човечка традиција, која секако Бог ја осудува. Еве, во неколку стихови сега ќе ви прочитам како Бог реагира. Гледајте да го исполнувате секој Божи збор што ви го заповедав. Ништо не му правете и не одземајте нешто тоа. Значи, Господ вели, ви давам правила. Немој да одземате, ниту да додавате на тие закони кои јас ви сум ги дал. С други зборови, значи, Бог вели, правите го тоа што јас ќе ви го кажам. Например, Бог воспоставил Пасха за Израел. Тој им го открил и во својот календар. Значи, Бог им дал празник, Пасха, кај што требале да принесуваат жртва во чест на ниното излегување од египетското робство. И пишува таму во Излез 12.2. Овој месец нека ви биде почеток на месеците за вас, нека биде првиот месец во годината. Значи, Бог им дал и свој календар, може да кажеме, на израелците. Еврејскиот календар започнувал некаде на пролет помеѓу март и април. Но, иако христијаните не се обврзани да го почитуваат тој верски календар, што бил даден за еврејскиот народ и за празниците кои биле за тој народ, Бог не дозволува неговите следбеници да изгубат самоконтрола на новогодишната ноќ полна со бурни забави. И денеска го следиме, значи има два календара, јулијански и грегоријански, ние следиме еден од нив. Во текот на историјата се минувале календарите, но деновите останале исти.
Значи, деновите не се минувале. Бог им дал календар на евреите да се секјават во чест на излигувањето од египетското робство. Тоа било некаде на пролет, како што спомнав, март, април, и тогаш ќе имале празник Пасха. И затоа, вистинските христијани, драги мои пријатели, денеска знаат дека овој свет му припаѓа на Бога, но сатаната го украл, би рекол, условно кажено, преку Адам и Ева. И денеска гјавлот или Сатан е измамник на целиот свет, како што вели Откровение 12.9. Беше исфрлен големиот змеј, старата змија, наречена гјавол. Богот на овој свет, Павле вели во 2 Коринтијаните 4.4, ги заслепува неверните умови, за да не им светне светлина на Евангелието на славата Христова, кој е образ Божи. Значи, гледате како сатаната успел дури умот на Ева и на Адам да го зашемоти. И едноставно ги предизвикал да јадат плод од забранетото дрво и со тоа тие си навлекле греф и проклество. Не само тие, туку и за сите идни поколенија. Но затоа Исус се приготвил да дојде на ова земја наскоро и да направи крај на сите маки, на сите проблеми, на сите пагански обичаи, и секако ќе биде уништен сатаната и неговите демони. Тие за секогаш ќе бидат уништени. Исус им рекол на овој свет, на своите ученици, дека иако е во светот, тие не се од светот. Ние како христијани живееме во овој свет, но не треба да се изозначуваме како паганците, како останатите. Ние треба да го следиме Исуса Христа, да ги следиме неговите правила, неговите упатства, кои се дадени секако во Светото Писмо. Прославата на новата година, драги мои пријатели, уште еднаш ке подлегчам, има паганско потекло, нема библиско потекло. Нова година не е христијански празник. Денеска овој празник, на жалост, го слави цел свет под влијание на непријателот. Многу пагански празници има за цел да ги заведат луѓето, да нивниот фокус не биде на Бога, не биде на Исуса Христа, туку кон телесните желби, кон страста, односно, како што вели Библијата, кон телесните дела. Ако ја читате Библијата, ќе видите кои се тие телесни дела. Тоа го запишува апостол Павле во Галатјаните, во 5 глава: нечистотија, разврат, идолопоклонство, волшебнство, непријателство, љубомора, гнев, измама, ере, завис, убиство, пијанство и слично, за кој вели однапред да ви кажам, како што ви реков, они што прават такви работи нема да го наследат царството Божие. Ете, тоа се дела, телесните дела или телесните желби на човекот. А тие доаѓаат до изражај кога човекот не може да се контролира самиот себе, кога ќе внесе алкохол, и тоа алкохол кој е мирен во шишето, но нема да биде мирен јас ако го внесам во моето тело. Многу се прават убиства за време на нова година. Многу сообраќајни несреќи, многу други проблеми, луѓето повраќаат, се затроваат. Значи, тоа се такви работи, како што спомнав на почетокот, луѓето толку ќе испијат алкохол како за цела година, како да ќе заврши светот во понеделник или во вторник. И затоа, ако се собираме во некој наше друштво, драги мои пријатели, да бидеме под контрола на Светиот Дух, да знаеме што правиме, да се контролираме. Не е греф, реков, да се собереме, да се дружиме, да поминеме едно време заедно. Меѓутоа, целенок чекање, лумпување, пиење, пукање на петарди, тоа никаде не води. На тој начин ние не можеме да го прославиме Господа. Оние кои вистински му служат на Бога, може да кажам, драги мои пријатели, треба се фокусираат на идниот живот, тој живот на Божето царство, што Бог го приготвува за секој него следбеник. Вистинските христијани најнапред го бараат царството Божје и неговата праведност, а не желбите, како што вели апостол Павле, желбите на телото или желбите на овој свет. Тие се трудат да го отфрлат старецот со неговите дела, се мисли на непријателот, и активно да го имитираат, односно да го следат совршениот праведен пример на Исус Христос. Таквите христијани се предале на Бога и на неговиот пат. Тие дозволуваат Библијата или Божето Слово, Божета реч, да ги насочува и води
во нивниот живот, секоја нивна мисла, акција, да биде водена од Господа. Тие разбира дека излегле од светот и неговите пагански практики. Новата година не е исличок, драги мои пријатели. Ако ние другите денови се контролираме, тоа што треба за време на новата година. Никој не ни дал одврзени раце да правиме се и се што за време на новогодишните празници. Тоа е само една ноќ, како и останатите ноќи. Како што се менува календарот од 1 јануари, па 2, 31 декември, 31 јануари, така натаму. Значи, тоа е само менување на бројките. А не и понатаму треба да живееме христијански, да се односуваме нормално. А меѓутоа, еве за време на овие празници, луѓето како да губаат, на жалост, контрола. Наскоро, човечкиот непријател и Божиот секако, тоа е сатаната, ѓаволот, ќе биде остранет, а на престолот ќе дојде Исус Христос, кој ќе го воспостави своето владење на оваа земја. Значи, ќе дојде Исус, ќе бидат земени спасените на небото или да години ќе престојуваат, после да години овде ќе дојде Небесното царство, односно Тројството, Отецот, Синот и Светиот Дух. Овде ќе биде центарот на целата Вселена. Бог ќе го воспостави повторно своето владење овде, како што на почетокот Адем и Ева биле создадени и поставени во Едемската градина. Тие таму живели, Бог имал намера да го прошири тој рај. Таа Едемска градина, целата земја да биде, меѓутоа, на жалост се појавил гревот преку Адам и Ева и тој Божи план бил спречен, пореметен, но Бог наскоро повторно ќе го воспостави. Бог ќе воспостави место на владење или царство на владење, кај што ќе има правда, ќе има мир, ќе има милост и вистина. А на тој ден човешкото повеќе нема да биде измамено со практики, со обичаи спротивни на Божјата воља. На новата земја нема нова година да се прославува. Таму ќе бидеме вечито млади. Нема таму да знаеме лето, зима, есен, нема да постои такво нешто. И затоа да внимаваме за време на празниците. Не само на нова година. Било кој празник е воспоставен од луѓето, кај што се собираме, да имаме контрола над себе. Да има контрола на себе, зашто во тие моменти човекот може да навистина направи такви злодела, што може се кае цел живот или пак да го изгуби дори и животот со Бога. Да го изгуби својот живот за Бога. Меѓутоа, еве, во ова размислување зборувавме, драги мои пријатели, како Бог гледа кон прославата на новата година. Реков, Библијата никаде не забележала текст дека Исус Христос, апостолите или некои од другите патриарси, пророци во Стариот Завет прославувале Нова година. Што вели Библијата за празнувањето на Нова година? Библијата никаде не спомнува такво нешто. Но од останатите текстови, останатите стихови кои ги читавме и читаме, ми има повеќе, укажува дека Библијата не признава такви празници кои не се забележени, туку се од паганството влезени во христијанството и им е дадена духовна конотација или духовен лик, духовен облик, како што е 25 декември пагански исто обичај кој би посветен на Богот на Сонцето, меѓутоа вметнате Исус Христос како ден на негово раѓање, што нема врска 25 декември или 7 јануари. Значи, така направен еден компромис и на тој начин паганството навлегло во христијанството зашто му е даден христијански лик. Исус, Пата Божик, мало Богче. Гледате како ѓаволот е перфиден, прави компромис со христијаните. Христијаните мисле дека го обожават Христовото раѓање, тоа нема врска. Всушност го обожават Богот на Сонцето. Или, како што рековме, новата година, старите паганци, значи, пред 4 години го обожавале Богот Сатурн. И ние денеска славиме Нова година, се веселиме. Всушност, ние прославуваме пагански обичај. Го прославуваме, значи, Сатурн, Богот Сатурн, или тој празник, како го нарекувале старите римјани, Сатурнали. Ние сме станале Сатурнали, на жалост, драги мои пријатели. Кога го прославуваме на таков начин, со
jadenje, so pijenje, so žderenje, to je praznik. Pa utre večer pak treba da jademe. Zadutre. Imao ste 364 dana što će ostanat pozadi nas. Ili pred nas, pardon. Treba nije da gi proživeme tije denovi, da jademe, da pijeme, da obstaneme u život. I zato vnimanje. Zato predopredovanje. Zato da zastaneme i da razmislime. Što se pravi se za vremena ta novogodišnja proslava ili ta novogodišnja noć. Togaš Gospod ne je so nas, bidite uvereni. Kad čovjek od kje se napije, togaš begati one normalnite luge, bi se rekli, pijani od čovjek. Za čovjek od za vremena pijena sostojba može sve da napravi, sve kakva glupost. I zato Gospod neka ni prosti ako tako sme pravile i ako imame možnost sebe svega nova godina da ga ispravime tije naše greške, da bidime umereni, da si bideme so semejstvoto ili so drugarite, so društvoto, no to da bide vo jedna normalna ramka. Ne da slavime nije novata godina, tuko da se družime za vreme na tije časovi, da se vidime i tako utre da prodolžime so našiot hristijanski život. Ja zborovam svega od hristijanska točka na gledanje, zašto prašanje to veše što veli Bog za praznovanje to na nova godina. Bog to ne go dobrova. Da jademe, da pimnajte ima vo Stariot Zavet, jedan tekst veli, da jademe, da pijeme, zašto utre ki umreme. Znači, ajde svega da se natreskame, da se napijeme, nutra ako staneme živi, ke ne boli glavata, ke povrakjame, a mnogo luge završuvat vo bolnica. Zašto? Mora da bideme normalni luge i za vreme na ovije praznici, zašto nije pred se sme hristijani, deca na se mokniot na Gospoda Boga Isusa Hrista. Eve, toliko, dragi moji prijatelji. Ako imate neko vaše prašanje, slobodno napišete mi na mojot mail. Ovo predavanje, kje go postavime na mojota YouTube stranica, Tome Trajkov, kje što može da najdete mnogo drugi interesni predavanja. Posako vam sveko je dobro, Gospod da bide so vas i vo denovite koji se pred nas, kje vlezeme vo nova godina, vo jedan nov period, kje počneme da brojeme, znači od jedan, no Gospod da bide svekogaš so nas, no i da bideme i nije so nego vo našoj hristijanski život. Sveko je dobro.